Веќе повлече чекор тој, видовме завчера целото раководство практично е во оставка, освен Венко Филипче. Како гледате на овој потек, дали може да бидат сите на некаков начин одговорни, освен Филипче? Има три, кој се спомене реформа, во основа таа ме нервира по некој пат, бидејќи се крие кадровски обид за смена за терминот реформа, али терминот реформа е као по-објективен, по-научен. Има три типа на реформи. Едната е институционална реформа, статутарна реформа. Се менува статутот, се формираат нови институции, бла-бла. Тоа не е случај во овој случај. Потоа има идеолошка реформа. Значи партијата се движи десно, лево, се менува програмата. И тоа не е во овој случај тема. И третата реформа е кадровска реформа. Кога ќе се спомене реформа, знаете, тоа е удар или на кадровската структура или желба за промена. Значи во овој случај зборуваме за кадровска промена. Екипата која владее во нас, мене лично да зборувам за мене, не ми се допаѓале многу екипи кои владеле со СДСМ или кои луѓе внатре, па не сум одлучувал да роварам против нив, бидејќи таа партија сепак ни овозможува, како што спомнав, еден поинаков демократски живот.